Добар ден, Борче. Оваа вечер е завршена на Пивофест. Очигледно кулминацијата ќе достигне еден максимум. Затоа се разбира ќе придонесат и естрадните уметници кои што се ангажирани оваа вечер. Пивофест вечерва завршува со Желко Самарџич, позната балканска звезда. Желко е тука. Добар ден. Добар ден, велики поздрав за сите гледаоци. Ево, видите овде у центру прилепа весело. Сви се веселе, надамо се ноќас једном дивном проводу. Ја сам сигурен у то. Македонска публика увек знала да поштује и цени мене и моје колеге. Тако да сам сигурен да ќе бити један од најубавих концерата до сада кој сам ја одржу у Македонија. Желко, ти благодарам за ова кусо учество во јавувањето на Канал 5. Ние имаме подготвено посебен разговор за 18 часот. Предпоставувам дека нашите гледачи ќе останат и во тие вести. Видимо се ноќа, сите дојдите. Спремни смо. Чао. Ке биде забавно и интересно. Чао. Вториот соговорник ни е градоначалникот Мајран Ристески. Како ценувате овие денови? Како ми на Пивофест? Па одличен Пивофест, до сега незаборавен. Мислам, еден од најдобрите фестивали на пиво кои се одржали овие 12 години. Од комуникација со луѓето се презадоволни од самите угостителски штандови кои се наредени од пиварите, од добрата скара, од преубавата забава, од гостопримството, од паркинзите, од чистотата на градот и пред се од јавниот ред и мир. Јас да укажам голема благодарност до сите кои се ангажирани до овој фестивал прерасне на светско ниво и ги поканувам вечер да дојдат на прекрасна забава со Урош и Мајд, звездите од X Factor, најпопуларната личност, женска личност на Балканот моментално Емина Јаковиќ и секако балканската легенда Желко Самарџич. Синоќа беше исто така жешко, тешко, атмосферата на највисоко ниво. Дел од присутните ние имаме снимено како анкета, предлагам да ја чуеме, пред да ги дадеме после тоа основните податоци за она, што значи како бројка Пивофест, што ги очекува вечерва сите оние кои ќе го посетат Прилеп. Предлагам да ја чуеме анкетата, што ја подготвиме синојка, непосредно пред самата забава. Мора да кажам дека ова е забава која се доближува од година во година до Октобарфест во Мигежо. Весело, убаво. Со збор не се докажува. Музиката немаме зборој. Избора на музика за младите е прекрасен. Скарата и пивото се знае што може да придонеса во градот. Одма да иде шо добро за Македонија. Одма. Одма. Да, да. Сум од странство. Има донесено од Франција. Пријатели во посета Француз. Специјално дојден за празникот. Супер. Добро, супер. Фала. Пиво, пиво. Пиво добро. Добро, супер. Тоа беше значи анкетата што ја подготвивме синојќа. За вечерва основни податоци, колку паркиралишта, колкав капацитет и дали многу има прашања дали ќе биде постигнат, ако не повеќе, барем оној минатогодишниот рекорд во испиено пиво и во изедена скара. Па ја мислам дека ќе биде надминат, затоа што трите вечери беа едни од најполните вечери до сега на фестивалот на пиво кој се одржува и изминативе 12 години. Очекуваме вечер да имаме преку 100.000 гости. Сите патишта водат кон Прилеп, завршна вечер, прекрасни звезди, прекрасна забава. Нудиме, имаме преку 20.000 паркинзи, така да секој ќе биде пречекан уште на влезовите од градот и ќе биде безбедно испратен како и предходните вечери. Синојќа присуствувавме на една од најубавите вечери воопшто на фестивал на пиво, затоа се потрудија големите имена, нашиот легендарен Евто Пупиновски, Жаре Бербер и секако звездите на вечерта Тони Цетински и Хелена Розга. Кога сме кај Хелена Розга имаме
е изјава непосредно пред незиниот концерт, како таа гледа на Пивовест, како на естрадата и на незиниот личен план на студио, да го чуеме и да го видиме тој дел што го подготвиме, вклучувајќи и дел од синојкешната атмосфера што ја направи Јелена Розга на Пивофест 2014.